Веќе 9 години слушаме како Зоран Заев ветува се и се што. Но ретко што исполнува, а со неговото заминување во Скопје, Струмица ја остави на цедило. Заев залудно се обидува да биде сериозен политичар, создавајќи нереални изборни програми со голем број ветени, но нереализирани проекти. Денес ова изјава ние граѓаните од овој дел на градот сакаме да му поставиме неколку прашања на градоначалник во заминување Зоран Заев. Каде е ветениот од вас слободен канал, кој го ветивте веќе да биде реализиран уште во 2012 година? Дали улиците Бошко Буха и Бетовенова и патот кон гробиштата денес се реконструирани, како што им ветивте на граѓаните кои живеат во овој дел од градот? Каде се новите канализации, тротуари, канделабри, новите клупи и канди за отпадоци кои им ги ветивте на граѓаните? Каде се потрошените пари од буџетот на Општина Струмица кои беа предведени за реализација на овие проекти во вкупна вредност од 1.300.000 евра? Да ги подсетиме граѓаните на Општина Струмица дека сме сведоци на овие дадени проекти од градоначалникот Заев кои се уште не се реализирани. Остана само празни ветувања и нереализирани проекти кои струмичани долго ќе ги паметаат. Господине Заев, на вашите зборови не може да им се верува, бидејќи и во вашиот трет мандат ја изневеривте довербата која ви е дадена од граѓаните на Општина Струмица. Вие веќе оддамна го изгубивте кредибилитетот кај граѓаните на Општина Струмица. Затоа ве повикуваме час поскоро во знак на морален чин да си поднесете оставка од функцијата градоначалник на Општина Струмица и конечно струмичани да изберат градоначалник кој ќе работи за интересите на граѓаните, а не лично и семено богатени.